Домашниот товарен и патнички сообраќај од Изотринава комплетно блокиран. Продолжува протестот на машинскиот персонал во Македонски железници транспорт АДО Скопје. Пропуштен е само експресниот воз Белград-Скопје-Солун. Протестот што започна вчера со редуцирање на сообраќајот, според машинскиот персонал ќе продолжи до исполнување на барањата за кои вчера не беше постигнат договор со менаџерскиот тим. Директорот Коруновски на вчерашната пресконференција истакна дека дел од барањата се прифатливи, меѓутоа за нивна реализација потребно е работниците да се вратат на работа. Синдикалците потврдија дека успеале да излобираат за 3 од 6 барања на машиновозачите, но и тие апелираа работниците да се вратат на своите работни места. Тие денес повторно остварија средба со управниот одбор. Се уште се разговара и преговара. Значи не е прифатено блокадата, односно протестите, трајат до исполнување на барањата на машинскиот персонал. Не сме против да се зголемуваат платите, но ние водиме бизнес и мораме рационално да гледаме на сите процеси во фирмата и да излеземе малку надвор од со погледите од оваа компанија. Ова што тие го бараат да се зголеми платата во еден месец два пати на една работна позиција предизвикува сериозен револт и реакција кај останатите вработени. Додатоците, кој е како прво барање, како што спомнав, ноќната работа, работа во недела и работа во празник, и едноставно коефициентот, односно процентот му се изеначува, како што е во Министерството за внатрешни работи, во одбрана, ми се чини дека и во ЕЛЕМ, а вториот дел се однесува исклучиво на коефициентот, зголемување коефициентот на платата од 2,7, решението е 2,85. Така да мислам дека сериозно треба да го разгледаат ова, овој предлог кој што му е даден, и треба да го прифатат. Дел од вработените во Македонски железници протестираа и пред 3 месеци. Тогаш со двонеделен прекин на железничкиот сообраќај бараа редовна исплата на платите.